Во пресрет на патрониот празник на Основното училиште Малина Попиванова, наставниот кадар и учениците се подготвуваат за негово одбележување. Активностите започнуваат во четврток во Националната установа Центар за култура Бели мугри, кога учениците со свечена академија ќе се представат пред публиката, изјави денеска директорот Благој Петров. Значи, престои нашиот патронен празник на нашето училиште Малина Попиванова, кој јубилејно ќе биде, значи, точно датата е 7 април, меѓутоа, бидејќи е недела, значи, програмата ќе се одвива во четврток и петок. Во четврток ќе биде свечената академија во Домот на културата во 17 часот, а во петок, значи на 5-ти, ќе биде положување на цвеќето во бистата, овде, на бистата во нашето училиште. Во текот се подготовките за самиот патронаж, значи се спремаат сите, програмата се спрема со хор, со музички, сценски игри, со рецитали, со скечови и така, значи, и се надеваме дека успешно ќе бидеме спремни до самиот патронат, до денот на прославувањето и затоа ги поканувам сите добронамерни да дојдат да погледнат што нашите ученици имаат спремано. Инаку патрониот празник на училиштето е на 7 април, но поради тоа што тогаш е неработен ден, сите планирани активности се поместени за во четврток и петок. Покрај свечената академија и положување на свежо цвеќе ќе се одржат и спортски настани.